Намалување на потрошувачката на енергијата под општинска управа и уличното осветлување во општината, намалување на буџетските трошоци, зголемување на инвестициите, како и позитивно влијание од аспект на заштита на животната средина, се основните цели на програмата за активности во областа на енергетската ефикасност на општина Крива Паланка за идната година. За спроведување на програмата предвидени се активности со обука на вработените од општинската администрација и од локалните институции за енергетска ефикасност, бидејќи поради сѐ поголемата потреба од имплементација на мерките за енергетска ефикасност, општината треба да посвети и поголемо внимание на кадровскиот потенцијал кој ќе биде одговорен за тоа. Предвидени се и активности за замена на дел од уличното осветлување со штедливи енергетски ефикасни светилки, со инвестиција тешка околу 7 милиони и 500 илјади денари. Тука се мисли на замена на живините со натриумови сијалици, примена на светилки со принцип на лед диоди на дел од јавните површини и средување на состојбите со останатото осветлување во градот. За наредната година, согласно приоритетите, се предвидува инвестиција во висина од 2,5 милиони денари. Програмата исто така опфаќа и реконструкција на кров, столарија и греење во детската градинка Детелинка. Вкупната инвестиција се проценува на околу 3 милиони денари, а за таа намена се очекуваат средства од Министерството за образование, како и од ИПА фондовите. Доизградба на енергетски ефикасна општинска зграда, проект кој се очекува да биде финиширан идната година, а за делот што се однесува за енергетска ефикасност би биле потребни околу 5 милиони денари. Исто така е предвидена и замена на кровна конструкција во училиштето во село Луќа, која моментно е дотраена и е во многу лоша состојба, зашто е потребна целосна реконструкција. Средствата кои се потребни за таа намена во висина од околу 300 илјади денари се очекуваат од Министерството за образование и наука. Во рамките на програмата е предвидено и воведување централно греење во училиштето во село Мождивњак, за кое се смета дека е единственото село во Крива Паланка со позитивен прираст на населението, зашто и се јавува потребата од изградба на објект соодветен за обезбедување на квалитетна настава на децата. За таа цел потребно е да се вгради централно греење на објектот, а предвидените средства за инвестицијата тешка 1 милион денари се од ресорното министерство. За реализирање на програмата потребно е да се обезбедат средства во висина од 11 милиони и 900 илјади денари, планирани од единицата на локалната самоуправа, ЗЕЛС, Агенцијата за енергетика, Министерството за труд и социјална политика, ИПА програмата, ЕУ фондовите и Министерството за образование.